Прво, тој е денеска во Македонија, во Битола со семејството. Се врати. Ние барањето го доставивме до судот со таа цел, да ни го даде пасошот, затоа што има неодложни работи во фирмата во Србија и би се случила ненадоместлива штета ако не појде таму. Која што штета, доколку го ослободат, треба да ја плати Македонија. Значи, судот, Основното обвинителство Струга и Вишото обвинителство Битола апсолутно донесоа исправна одлука. По однос на сега истрагата што би се водела евентуално за постапувањето нивно, сметам дека е погрешна. Не може да се води таква истрага, не може извршната власт да води истрага во судската власт. Тоа е обратно. Може и судската власт и обвинителската да води истрага према извршната власт. Значи, во ред е да се преиспитува случајот, но изјавите дека ќе има реперкусии, тоа е надвор од надлежностите на владата.